Добро вечер. Во едно претходно издание поразговаравме за стрипот како уметност и тоа со Никола. Тој си кажа, значи, што работи, на што се однесува таа работа, значи, колку е кај на сцената и се тоа она што е пропратно во врска со стрипот. Но денес имаме повторно гостин од истата таа област, тоа е Игор Јовчевски, кој што исто така стрип автор, квалитетен, докажан, а за тоа ќе посведочи и неговиот разговор со нас, со мене вечерва. Добро вечер, Игор. Добро вечер. Добро ни дојдовте во Лице и дела и ви благодарам што ја прифативте поканата. Подобро најдов. Голема благодарност што ме повикавте да бидам гостин. Сега малце се одолговлечи моје одвајање тука, од обврски, од 300 обврски. Сега да не стекнат погрешен впечаток, гледачите, као ние стрип повторите, имаме толку многу работа да не можеме да гостуваме и да кажу би биле почестени да бидеме. Едноставно така се случи работе, стварно обврски преку глава и дома и на работа и така. А ме, најдовме конечно, значи, ова бил денот кој треба се видиме и да поразговараме. И благодарам уште еднаш. Дали реално може да се каже дека овој уметнички израз кај нас навистина навлезе на голема врата? Па вака, овој уметнички израз, како таков, како девет уметност, може да се каже дека во моментов навлегува. Малце чудно е што дури денес навлегува на голема врата. И тоа е заради тоа што после распадот на пронешната држава СФРЈ, некако, веројатно во сите републики беше така, ова уметност, значи девета стрип уметност се води како девет уметност, се заборави на неа. Значи, со сите тие проблеми, обврски, што се случуваше, сите турбуленции кои што беа, значи на никој не му беше толку битно, значи најмалку битно им беше стрипот на луѓето. Така да, нели, дојдоа нови генерации во тој период, значи од 91-ва зборам за навака, кои што нема никаков контакт со стрипот. И сега ние како стрип дејци, значи тука има не само стрип автори, значи тука и љубителите на стрипот, сценаристи, цртачи, колористи, сите се вклучени во таа некоја борба и барање начин да се представи стрипот као нешто ново на новата на читачката, па увореков новата читачка публика, затоа што тие голем дел од нив буквално не знаат што е тоа стрип. И сега ние сме оние пионери. Па ќе кажа малце чудно, затоа што стрипот има голема историја, значи светскиот стрип, голема традиција, па дури кај нас, и југословенскиот, бивши југословенскиот, па и македонскиот стрип во рамките на таа држава. Така да, може да се каже дека во моментов се случуваат некои турбуленции во позитивна насока, и тоа не во моментов, не во неколку години уназад. За тоа, се тоа постепено, се тоа може би малце полека, многу поспоро како отколку во нашите соседи и бивши републики од 100 пати ја спомнав СФРЈ. Понапредни се во тој поглед? Понапредни. Па, стрип културата таму, да, одамна е. Тој пад, после расторањето на СФРЈ, некако стрипот ке нив не го утепат, не го уши толку. Успеа да задржат некоја традиција и сега ке нив тоа е и бројки издавачи, сега да тоа посебна тема не треба за издавачството во Србија и Хрватска да фатиме, значи гениално нешто, перфектно. Секој би сакал да има во својата земја такви издавачи, такви фестивали, да, такви дружби, такви работилници, што нема. Значи на полето на стрипот и сите знаат што е тоа. Има, да, култура и стриповите се продаваат. Да, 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 да. Па во од бившите и простори кај нас имаше доста, значи имаше изданија порано. Да. Јас сум била релативно млада, значи многу млада да се сеќавам, меѓутоа од повозрасните во фамилија знам дека тоа беше нешто нормално. Значи нормално беше да се оди кога се купува Савел Весник во киоск, да, да се купи стрип. Да. Значи веројатно и цената беше таква. Сега тоа што се морав толку со цени затоа што моите ми дава пари за ужинка, за нешто било што за сладолетја, тие ги дава за стрип и немаше некој проблем. И само се трупа онака купа и по дома. Да. Има голема колекција. Тоа, ама тоа беше некој. Секаде така генерално. Да, така било и сите. Сите малце со носталгија се. Е, на времето јас колку имав романчиња, тоа што ги нарекува романчиња. Да, да, да. Тие што беа цртани беа романчиња, тие што беа пишувани ги викавме пишувани романчиња, нема стрип. Да, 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 да. Колку долго го работи тоа и како всушност започна? Па вака, јас со стрипот, кога го засакав стрипот, кога прв пат видов, значи, земав стрип во рака,
купен од киоск во бившата држава. Значи тоа е негде. Едно прашање, како ви одеше со јазикот, разбиравте? Па да, затоа што во тоа време јас кога се школав, значи во осмолетка, еден од предметите во основно образование беше српско-хрватски јазик. Не, затоа што денес, еве, па тоа се сродни јазици, да. Тоа ми е и струка мене. Нели, сродни јазици се имаме ист корен, ист почеток, меѓутоа денешните генерации колку и да имаат контакт со тој јазик, значи не можат до не можат да ги разберат некои работи, не им се јасни. Може би образованието придонело тогаш. Да. Меѓутоа сметам дека не би требало да има некаков проблем, некаков бариера помеѓу нашиот јазик. Претпоставувам и тој задолжителен предмет што беше српско-хрватски и нели сите детски емисии, сите да. Нели оние кај нас што се образовани училишни емисии, тогаш беа телевизија Београд, школски програм. Да, не памтам да. Сите на радост срце се сеќавам на тие, значи прекрасно детство имав со тие емисии Бранко Коцкица, Кулари, Чупаничу, Седа Неги. Јас нешто било многу мала, јас нешто имам. Значи, тие се, тие да, имаш на обстанак, survival, да, документарната за животните. Да, да. Тоа беше што јас као дете го фирам како Сунгер. Значи, на српско-хрватски. Се беше на српско-хрватски и ни беше близко и ни беше купува стрипчине, кога ти беше нормално тоа да биде така напишано. Да. И бехме навикнати на тоа. Што тие беа, значи, преведени во Југославија, претежно стриповите што одеа по киоси беа италијански. На Бонели комикс од Милано и тие беа преведени на италијански и адаптирани на српско-хрватски јазик, значи прилагодени со во некој жаргонче кај што треба направено тоа да биде читачот да тоа го доживеа баш како што треба, како што италијанецот нели сценаристот замислил и италијанскиот читател да го доживеа, ако е тоа хумористично, е се овој што адаптира србинот или хрватот, тоа го прави за ние, да може овој простор да биде прифатен, да. И тоа многу добро го работи. Да. И нели тоа ви влијаеше? Сушност, тие изданија кои што сте ги купувале. Да, е тоа, значи првпат кога се сретнав кога земам во рака, памтам кој стрип беше, значи на се сеќам, значи имав негде па не знам 8-9 години, значи тоа да. Време било кога почнав да излегува, сега више цела историјата на таа едиција ја научив. Значи Тарзан ликот имаше месечно издание Тарзан кој што беше по киоси, да. Во издание на Дневникот Нови Сад. Значи тогаш таа Југославија доби лиценца да може да работи на брендот Тарзан, значи да го работи стрипот Тарзан, значи екипа југословенска да работи на тоа. Да. Значи се буквално формија една нова групација од најдобри сценаристи и најдобри цртачи на стрипови тоа време на тие наши простори. И многу успешно го правиа го работеа Тарзанот и тоа се излегуваат некои интегрални изданија од тие југословенски Тарзани. Наречени ју продукција. И тие се дистрибуираат Америка, Шведска, Норвешка, сега кај што Едгар Айс Бероуз, веројатно авторот на ликот и тие негови сите тие што ги има правата за Тарзан откупено. Така да памтам и буквално памтам и насловната страна која беше, сега не знам точно кој број беше на Тарзан, сега ги имам сите ги собрав отпосле. И кога го видов тоа, тоа беше за мене е јас сакам вака кој еден ден кој ќе пораста. И памтам и кој црташе и кој пишуваше, се памтам. Затоа што тој цртач многу влијаше на мене и до ден денес влија и сега сме веќе и приватно се познаваме и пријатели сме. Бане Керац од Нови Сад. Еден од моите идоли, сега не можам кажам мојот идол и сега ќе се држам за неговата нога и никога нема да прифаќам влијање од други страни. Да. Ама тоа беше тоа и на него му кажав и му беше драго, ама веројатно беше нормално. Многу цртачи млади во тоа време беа под влијание на Кера за тоа што неговата продукција беше огромна. Значи тој да. Не знам тој човек колку табли стрипи има нацртано. Да. Тој беше човек школа. Значи кога се каже школа на Ю стрип, претежно се мисли на Керац и на Игор Кордеј. Од таа хрватската гранка да речам. А за српски стрип Керац беше Господ. Така да тоа беше љубов на прв поглед. Од корицата видена во киоскот, во излогот на киоскот, до дома листањето, читањето и после имитирањето на тоа како е Тарзан нацртал, како се дрвата, како тој лета по лијаните. И сето тоа. Значи тоа се сушност. Таа беше таа инјекција што ја примив као да, 9 годиш. Да. Значи, влијанието било навистина големо. Да. Дали на овој израз, значи ваквиот израз, стрипот, предходи нешто друго во ликовната уметност кај вас или почнавте веднаш и тука го откривте всушност талентот за уметност? Е, сега вака, значи талентот за цртање конкретно го откриам моите воспитувачки што во градинка.
И памтам уште тогаш, значи кога сум имал 4-5 години, мои цртежи беа на тие, нели, приредби за родители кои се прават некои завршни приредби, вакви приредби такви. Кај што децата пеат песнички, настапуваат и глумат, мене никош не ме зима за тие глумите. Што веројатно мислеа дека сум тупав за тие работи, што после се покажа па погрешно. Ама мои цртежи секогаш имаше низ изложби, значи тука. Јас памтам од 2-3 години стално со фломастери, сум бил, сум сакал да цртам. Да. И секогаш некако веројатно несвесно сум цртал некои херои. Значи се уште не видени во стрип, не сум знал што е тоа стрип. Да. Веројатно филм ќе сум изгледал некој, се интересно, но ми било памтам филмот Конан Варваринот кога го изгледав, значи 82-а е филмот. Јас сум бил прво одделение. Да. Кога нека бил во Југославија до 83-та, значи прво, второ одделение. Толку е под влијание на тој лик и сакав да го цртам со меч со се, не знаејќи дека Конан корените се во романите на Роберт и Хауард, па по тие романи е направен сериалот, стрип сериалот Конан. Значи уште 70-та година е сериалот, а филмот прв Конан е снимен 82-та. И ја мислев дека филмот го гледав и тоа е тоа, тука почиња све. После откривав што е како и кој е Роберт Хауард писателот и кои се цртачите на Конан и бев исто под големо влијание на тие мајстори како Џон Бјусема и туширите од Филипини, ја ги викам, зашто тоа е една групација на талентирани, веројатно ефтина работна сила од Филипини. Најверојатно. Вработени во Марвел, во DC Comics, во големите американски издавачи, кои што ги тушираа моливите на големиот, така го викаат, The Big, Big John, Џон Бјусема. Тоа е едно на сите времења недобриот моливкар, цртач во молив. Да. Така да, значи, пред да откривам што е тоа стрип, ја сакав да цртам такви некои херои. И после се случи овој првиот контакт со... Значи, и додека се школував, ликовни секции, се тоа уште од пето одделение, кога фативме ликовна, нели, она, по предмети, кабинетска настава. Талентот, веројатно, одно, уште од прво одделение и по учителката, што ми беше од прво до четврто, го примети тоа и бев некако другачи ме гледаше. Кога имаме ликовно, некој се знаеше. Дека... Па да, јас бев тој што најмногу се бараше, ако е темата таа, се бараше се, сработи се нацрта како што треба. А од другите што беа не толку талентирани или воопшто не талентирани, буквално не се бараше ништо, на крај сите има петка по ликовно, музичко и физичко тоа беше. Срамот. Што според мене е грешка. Значи мене кој ми стави петка по физичко да бидам првенец, тој се зезнал. Ја бев човек што освен кулут напред и назад мечкин скок. Каков мечкин скок, мене ме страв да пробам тоа да направам. И контактот со стрипот првиот беше она ударно, тоа. Значи, тоа мојата вештина и талент во цртањето се обидов да канализирам во таа насока, значи да цртам, да раскажувам по слики. Значи тука беше тоа. Преломот. Ајде реално кај нас, дали може да се каже дека може да се живее од стрипот или ете тоа доаѓа како некаква секундарна активност покрај сите други обврски? Во глобала секундарна активност и активност во што се работи во слободно време без да се очекува некој прилив, некој материјален ќар и сето тоа. Да. Ама тоа е во големиот број на случаи. Сега јас ги познавам сите стрип цртачи и илустратори во Македонија, колеги сме, се дружиме со кого повеќе, со кого помалце, секој со своето, со врските, со па и да. Кои со егото, со суетата, некои се малци недопирливи во таа смисла. Јасно. Да, има луѓе кои што буквално живеат од илустрирање, се не само стрипови илустрации. И тоа многу добро живеат, но не за нашиот пазар. Значи, никако за македонскиот пазар, толку е мал. Значи, печатиш нешто, се чудиш во колкав тираж да го испечатиш, ке го испечатиш во некој тираж кој ќе кажеш надвор во колку примера ти си го направил, смешно звучи. Да. Значи, да напиш ти стрип во 200 примера, ка малце, и цената нормално во печатница ќе биде голема по парче, затоа што е 200, а не е 2000 примера. Така да, да, луѓе живеат од тоа, работејки за странски издавачи, значи за американски, француски, италијански. Значи, тоа е контактот всушност. Тоа е тоа. Тука кај нас. Нема многу кај нас цртачи што работат за надвор. Значи јас го познавам Александар Сотировски, еден од нашите најдобри стрип цртачи, кој што веќе години работи за надвор и ок, не се жали. Голем дел од цртачите од Србија и Хрватска веќе со години работат за најголемите издавачи. Светски, американски, италијански, француски. Да. И тие се буквално звезди по фестивали, по големи оние конвенции, стрип конвенции по светов. И веројатно живеат некој убав живот. Ние сме малце далеко од тоа, не малце, малце повеќе. Веројатно треба такој упорност, значи барање работа, интернет контакти и време. Едноставно времето и животот
врските, сметките кои што пристигаат, не, барем во мојот случај, не ми дозволува да го правам тоа и да чекам шанса, а сметките да се доаѓаат и сето тоа. Да. Така да, некако јас најдов друг начин. Како, времето си поминува, не ми треба како да се работам, грижа да. За семејство, да јад нови поколени. Значи, во принцип, сега се молиме да имаме што по-слободно време. Да. Но сепак треба да се остане со позитивна мисла. Да, секојаш, секојаш. Значи, ако нема позитивна мисла, ако се свати... Ентузијазмот секојаш, секојаш тука мора да биде така на некој ниво да се одржава, зашто ако клапне, ќе клапне целата работа и не смееме да дозволиме. Како ние, како стрип дејти овдека, значи ние сме тие, веројатно, што треба да прават нешто. Ако ние сега изгубиме елан, што се случува? Тогаш што станува, да. Никога нема да има стрип никако се, каков таков нешто се случува. Јасно. Тука, значи, овие моменти, покрај она што ќе кажам кои се спонзори, кои што принесува за изгледот на нашата емисија воопшто и на студиото во која што се снима, ќе одвоиме и неколку мигови и на самата ситуација која што се случува кај нашите соседи, за жал, немили настани, нешто што никој не го очекуваше, меѓутоа, ете, дојде и тоа пред нас. Всушност, овој момент го користам да упатам еден апел за помош, значи што помасовно. Една огромна благодарност до сите оние кои што учествувале во таа акција, на сите оние кои што излегле во пресрет на погодените и загрозените во на територија на Србија, Босна и Хрватска, нели, при тоа што знаеме и можеме и на интернет да проследиме, нели, на самата карта на бившите ју простори, колкава е таа површина која што е поплавена. Дуѓе излезете им во пресред, што можете повеќе. Нив ми е потребно, уште повеќе, затоа што ете се слушна и некакви информации се стигнати дека на некои места воопшто и помош не е стигната, од кои причини никој не знае, за жал, нели? И уште еднаш благодарност до сите оние кои што учествуваа во таа акција, и сите оние кои што организираат и ќе организираат, нели, манифестации, хуманитарни, за да се излезе во пресред да се укаже помош. Кога може една единка, без разлика од кој да е дел од светот, да донира не знам колкави средства, тогаш една држава може многу повеќе, нели? Голем поздрав до спонзорите во емисијата Лица и дела, како што најавив, тоа е конфекција Матекс. Си што продажни центри можете да ги сретнете во Старата Скопска чаршија, Градски трговски центар и Трговски центар Скопјанка. Исто. Конфекција Актуел и М Дизайн, мебел. Луѓето изработуваат мебел, добри парчиња, можете да ги видите, исто така може да се проследат и по сајми. Посетувајте ги сајмите на мебел и ќе ги најдете и таму. Исто така, тука одделуваме и неколку мигови да проговориме и за ликовните дела кои што можеме тука да ги проследиме на тој монитор. Значи, на наши автори, еве, не е тајна, во меѓувреме некои од гостите, знаеки ме, познавајки ме мене, кажа дека нешто тука и мое. Меѓутоа, не е се нормално. Добро, ми шо препознавам вико. Да. Кој е вашето мислење за ваквата уметност? Сте се обиделе ли некогаш ова да го работите? Па вака, искрено, не. Освен најблиско, значи, до ваков вид на уметност, на сликарство, можам слободно да кажам, беа моите последни дела, веројатно. Последни, кажам за тоа што мислам дека тие што биле последни, били најдобри. Да. Додека сум се школувал, значи до негде средно, прва средно. Јас учев средно електро, кај што ликовно образование имаме само во прва година. Значи, немам некоја многу јака образована ликовна подлога. Значи, се е тоа од љубов и од многу работа, од многу труд. Сум сакал, значи, јас и на факултет која се упишав, значи, на архитектонски, имавме историја на уметност, учевме и, значи, си имам јас мои омилени сликари и стално се воодушевам на тие, да, на тие луѓе, како може Рембрандт така да работи. Сето тоа ми е мене, сега ќе се изразам малце жаргонски, слободно, шпанско село, затоа што многу би сакал да присуствувам во едно ателје сликарско, каде што мајстор го работи тоа, али би сакал јас да одберам кој мајстор би сакал да го гледам. Да. Да седам тука како чираче, како така едно мало детенце љубопитно, и да се колку ќе научам, веројатно ќе научам, пошто нели основни работи околу тоа знам, не дека сум толку сега само стрип. Да, мада стрипот е, сега па тоа посебна приказна што се треба човек да знае за да работи стрип.
и би сакал баш да присуствам така како мало љубопитно детенце да гледам некој мајстор како без разлика колку како платно не мора да е некој голем, кој е голем уште пуго. Да. Мада еднашка влегов во ателието на Владимир Георгиевски, тој беше професор во втора година на архитектонски и нешто влегов за консултација околу вежби, кај имаш, имам буквално влегов за нешто друго. Тропнав на врата во кабинет кај него. И од лабочината слободно влегов. Ателие му е, значи него кабинет од ателие. Да. И тој работеше некои човечки фигури, полу... Имаше изложба на време влегувањето во Иерусалим за тој ликовен уметник станува збор? Не знам. Владимир Георгиевски. Владимир Георгиевски. Ба, чинам така беше. Значи кажувате човечки фигури. Така. Малце на морбиден начин представени, значи да. Се морничави, се крипи, онакви хорор моменти има во нив. И влегов тој беше подкачен на не беше тоа некој скеле, така нешто за горните делови да ги фати, буквално го фати во работна атмосфера, облечен во работничко, во работнички комбинезон, син. И тоа беше единствениот мој контакт во толку близок со work in progress кај голем, да. Кај голем уметник. Така да не знам, сакам да пробам. Веројатно па ќе кажам, време е слободно, веројатно во некои мои подминати години, да, веројатно, кој би сакал онака да се релаксирам, да се тргнам од илустрирање, работи кои што треба многу брзо да се направат, кои што сите биле за вчера, кои што, значи, толку напнуваат, знаат да бидат стресни, сите проекти ги добиваш денеска, почнеш со работа, требало веќе да биде тоа готово, ти немаш поим што се случува. Да, да. Значи, кој ќе се ослободам тоа, веројатно, во пензионерски некои мој денови, кој ќе сакам да се лабам, би си купил се што треба. Би викнал човек што знае тоа како се прави по вешто и би пробал, веројатно би имал осет за тоа. Баш да, би сигурно, сакал. Што го поседувате талентот, тете, изработувате стрипови, мислам дека не е било проблем. Да, малце со боите... Може би разликата е, има разлика, да. Меѓутоа не е голема и ти основи, прзо се совладува. Да, поготоа кај реалистите, да речем. Значи, тоа е, јас цртам стрипови во... да речеме релативно реалистичен стил, не е толку стилизиран и карикиран, кај што анатомијата не трпи не знам какви промени. Значи анатомија е анатомија, сликарска стрип анатомија, таа е таа. Има мали разлики. Со тоа што во стрипот има, сега ќе спомнам и Берн Ховард, еден од стрип великаните. Да. Еден од најпознатите цртачи на Тарзан. Тој има, се збориме за поодамна, значи 50-тите години, 60-тите. Книга Динамичка анатомија бај Берн Ховард, која што ја користат и е многу добра алатка како за стрип цртачите. Е тука е таа некоја стрип анатомија на фигури во движење, на скратување, на тука малце се е малце подимензионирано, појаки скратувања, не толку реални, ама за се постигне оној, за се добие оној моментот на брзина, на ефект. Да. Така да тоа, ама се е тоа во рамките на нормално, ништо не е премногу скратено за да биде тоа неприродно, па да кажеш се овој знае ли ова како перспективава. Значи, се е тоа коректно. Ама па ќе кажам, човечко тело, се знае главата колку пати оди во телото по книга. Да. Се знае око кај што е. Растојанието, нели? Точно. Значи, тие се основни постулати кои што се користат и во прицртањето на стил. Иако, значи кога се работи на жив модел, не значи дека секој кај секого ги има истите пропорции. Точно. Значи, некаде ако влегува главата 7,5 пати, некаде може и 7 6,5, значи. Да, варир. Се збориме за некоја да речем. Да, ама тоа е стандард. Идеална некоја фигура, машка, женска. Да, тоа се стандарди. Да. Тука можеме да проследиме и нешто што сте донеле, нели? Да. Е сега што е ваше? За сите по нешто. Да. Можете да кажете збор два, нели, што е ваше, што се работело последно? Ева, ќе тргнам некој хронолошки. Да. Ова што го држам бело во рака е една книга со тврд повес. Тука, е, да. На така покажам, да. Значи, ова се насловено кратки резови, ова е збирка на мој кратки стрип приказни, има десетина да. Табли, има околу 40 нешто страни, значи, оваа книга. Ова е нешто самофинансирано, значи, издадено 2009 година, која веројатно има до толку пари за си дозволам овој луксус на печатање на свој трошок, што и не е баш ефтин спорт. Тогаш бев во таква некоја ситуација да веројатно можам, се присобра некои приказки што мене ми се видо интересни и решив да ги собирам во една ваква книга. И ова е моја прво сеја за сеја и единствена самостојна стрип издание. Да. Толку за тоа, 2009 значи издадено, љубителите на стрипот
сигурно веќе во Македонија, сигурно веќе ако не го нема дома, барем слушнале за него и знаат да, што да, се работи. Е, сега во меѓувреме, значи минатата година, јас и мојот колега Никола Темков на почетокот на емисијата го спомнавте. Да. Вашиот претходен гостинот пред некој месец. Значи решивме да преземеме нешто околу стрип издавачството и покренувањето на стрип свеста кај нашите кај народов наш. Не толку кај љубителите на стрип, тој што е љубител, сија љубител, него да да го представиме тоа како нешто интересно, да покажеме вистинската вредност и тежина на нештото за во најмала рака да присобереме критична маса која што би била нели поголема од таа што е сега. И отворивме наша издавачка куќа. Ја крстивме стрип квадрат. Да. Кабел што морам да си го местам цело време затоа што не соодветно облечен бев за денес. Јутоа можеме тука да видиме, нели? Да, е, во договор со Темков ги носиме кога гостуваме овие маички, што ги направивме специјално за. И вака, значи лани ја отворивме таа нашата издавачка куќа и решивме со колку да се викаме стрип квадрат да почнеме со едиција сликовници. Да. Тоа го проследивме, значи во минатото издание, да. Значи ова е сликовница, почнеме со едиција револуционери. И тргнавме со па можеби нашиот најпознат и нај зборуван и веројатно луѓето најмногу работи знаат за него, значи Гоце Делчев. Едицијата ќе содржи 5 наслови, до сега имаме 2 реализирано. На опачината на второто издание ги има насловните страни, тоа сакавме. Значи на првото издание само ги пишува насловите кои се планирани во едицијата. Да, да. А кога работевме втората, ги ставивме кориците од сите 5, значи планирани. Еве ги, значи Храброста на Гоце првиот. Пиринскиот цар е сликовница за Јане Сандански, да, која што ја промовиравме во саботата во кафе Ли. Е сега наредни, значи за допрва за работа се Јунакот од Мечкин камен за Питугули, првиот претседател за Никола Карев, учителот од Смилево Даме Груев. Значи тие 5 кои ќе ја направиме, значи ова ние мислиме дека би било една врста подвиг за да и за издавачството кај нас, за тоа што колку и да звучи чудно од 91 година навака, значи ние на издавачка куќа вакво нешто нема направено. Пази, ова се ние го водиме како еден вид детска литература. Таргет групата е негде, значи децата која почнуваат да учат историја. Негде се понувата на порна 9-летката, негде во 6-то деление почнуваат со историја. Значи покрај оние историски лекции за овие нели наши великани, ова е буквално една убава дополна. Да. На еден малце поинтересен начин, фатени некои моменти од нивните животи, да, на еден важните, друг... Да, важни. Она што се запомнува и останува секогаш. Точно. Значи, неколку случаи од животот на Гоце, споени во една интересна приказна, да, на еден поинтересен начин, така читок за децата. Значи, сакаме да го избегнеме. Прилагодено на нивната возраст. На нивната возраст, а да не личи на лекција по историја. Да, да не биде здодевно, да, нели, децата има таков став кон лекцијата. Па да. Сите сме имале. Сите сме имале и после може би било криво за тоа што било, да, така може би, ама да, сме биле деца, сме биле нели на луди моменти. Yes. Така да што до мене едва чекам да завршиме ова едиција, да ги видам сите 5 стокмени, на крај планираме да убав кутивче да изведеме на печатница, кај што колекционерите би можеле сите 5 наслови кои што ги набавиле да си ги чуваат, да им биде поедноставно за чување. Да. Значи тоа околу едицијата револуционери што е до сега сработен и што е во план. Да. И во саботата во кафе Ли покрај Пиринскиот цар стрип квадрат конечно го промовираше првото стрип издание сега веќе. Ако сме стрип квадрат, нели редно да имаме стрип издание. Да. Значи ова е еден омнибус, една збирка на кратки стрипови, како нешто слично како што беше мојава кратки резови 2009-та. Ова е на Никола Темков колегата. Значи тука има 10 стрипови кратки, работени што по негови сценарија, што по туѓи. Со тоа што разликата е меѓу кратки резови и ова форматот. Значи, прво моето е А4 и е тврд повес, ова е мек повес, има повеќе страни, 17 страни и е во боја. Да. Што е исто интересен еден момент за стрипи, за вашата, не знам кај нас колку имало стрипови во боја од наши автори. Ама мора да се почне. Да, мора да се почне негде. Мислам дека од печатарска и содржинска во таа смисла е сена, да речеме, на некој светско ниво. Изведено е во некој B5 формат, што е популарен американски, да, формат, да, за графички новели. Хартијата што одбрана за внатре е беспрекорна за хартија за внатре. Да.
за технички подоци во смисла пластифицирана насловна страна и сето тоа. Тоа е тоа што ние го баравме, тие печатницата кај што печатиме пропоинт и за во пресрти, секогаш излегува во пресрти, секогаш беспрекорно беспрекорен производ добиваме на крај, дури некогаш и подобро тоа што ние сме го очекувале. Буквално кога ќе стигне од печатница пакетите кои ќе дојдат, не се сечат нозе на кај и ние ли го направивме ово. Така да тоа е, гледаме да ете да се случува нешто, да има изданија, поготово од наши автори. Ние гледаме малце нашите автори, сите што имаат нешто присобрано дома, а може да се стокме во некоја во книга, во некоја едиција што идеме. Па понатака планираме и стрип ревија која што би била по киоски, кај што би третирали пократки стрипови од буквално и од многу млади автори кои што немаат толкав стаж на работа на стрип, и толкав материјал, толку таблици за напрат некој самостојно издание. Значи би можеле во таа ревија здравија понатака за веројатно за година дена грубо кажано би можеле да почнеме да покренеме таа ревија. Не би било лошо, добра би идејата. Тоа е супер за популаризација зашто киоск е киоск. Значи човек купува мастики, цигари и стрип. Да. Ќе го види. А книжариве се малку поспецифични. Таму влегуваат луѓе кои што буквално читачи. Кои што кај нас не знам колку ги има. Се бев на сајм на книга, видов колку има и не ме радува толку. Сум бил на други сајми, знам какви гужби знае да има, знам колку хали може да има и знам. Не, тука сме веќе кај учеството, освен кај нас учествувале ли надвор од нашите граници? По фестивали да, редовно учествуваме. Најчесто? Најчесто Србија, Хрватска. Во Призрен сме биле, значи во Косово. Гости пред тоа беше пред 3 години. И секоја година имам отворена покана од организаторот на тој фестивал. Еден од ретките, може би единствениот стрип автор од Косово, Гани Сундури, баш ми е вака интересно да го спомнам, човекот е многу, баш онака љубител, најискрен на стрипот, неверојатен колекционер на стрип изданија, значи неговото подкровје е една огромна библиотека. Да. Значи со таков ентузијазм, со таков жар тоа го прави и тоа е еден од ретките, може има многу повеќе љубители на стрип во Косово, ама тој е автор, тој си објавува, си печати. Најчесто гостуваме по фестивали во Србија. Значи Лесковац ние некако павлеќе како домашен фестивал. Стално имаме отворена покана од еве пред 2-3 дена за тоа во јуни, крај на јуни се одржува, значи еве го за еден месец ќе биде. Да. Имаме покана да учествуваме, па веројатно со Темков како представници на Стрип Квадрат би учествувале таму, би се ги промовирали изданијата на Стрип Квадрат, веројатно до тогаш би имали уште еден стрип испечатено. Се не знам колку да откривам околу тоа, какви се плановите на издавачка куќа. Треба чудо да направиме до 1 ноември, грубо кажано, зашто се некои од нашите изданија се уште не се подпомогнати, ама ќе бидат подпомогнати од Министерството за култура, како проекти од национален интерес, поготово оваа едиција во Револуционери. Да. И сега покрај таа едиција ние некако се ушалтавме некои наши други приватни проекти, кои што немаат, ја нема таа нишка национално, може би. А дедлајнот од нивна страна е некој 1 ноември, значи 9 проекти треба да сработиме. Тогаш веќе 2 сработивме во меѓувреме. Ќе видиме со какво темпо ќе го тераме, ние максимално даваме, работиме секојдневно и покрај сите други работни обврски, значи јас имам некоја работа од 9 до 5. Да. Кој што исто така илустраторска, значи работам во издавачка куќа кај што илустрирам нешто сосема поразлично од ова досега. Тука имаме нешто, дали, ако е во врска со разговорот. Да, па еве јас би спомнал за тоа што сепак станува збор за илустрирање. Значи работам во издавачка куќа кој што не е во никој случај конкурентна на нашата, на мојата и на Никола. Значи издавачка куќа е Дука Мак, кој што исто постои неполна година, значи од септември е издавачката куќа. Да. И се бави претежно со литература за деца од предшколска возраст. Сликовници, боенки, наставни помагало типот на некои квизови кои што децата ги решаваат, значи специализирано за одредена возраст од 3 до 5 години, од 5 до 7 и така. Значи главната работа сега за сега на Едука Мак и моја како илустратор е илустрирањето на списанието Смешко. Да. Одбрав неколку, значи Значи сте посветили внимание на најмалите? На најмалите, да. Јас со години, значи им посветувам внимание како 7 годишен соработник на детска радост и просветно дело. Значи сум во светот на детската илустрација веќе со години и сега многу ми беше некако лесно да влезам во тимот на Едука како единствен илустратор таму, да, кој што го работи Смешко од А до Ш, сите илустрации се мои. Така да сакам да кажам, имам и среќа во некој
во најмала рака да го работам тоа што го сакам, значи цело живот што сум го работел. И што сум сакал да го работам и кога дете. Но јате значи, простор за вашиот израз, што е одлично. Да, стриповите негде ги вметнувам во тоа слободно време колку што го имам. Да. Така да би требало да бидам онака и сум да. Во таа смисла исполнет, значи секојдневно се црта, секојдневно се твори, кој ќе видиш, значи твое нешто кој се испечати, кој ќе па и смешко кој ќе дое, што е работа да речеме за плата, но кој ќе пристигне смешко од печатница, тоа е задоволството е. Може би кратко трае едно листање, затоа што запознат сум со целиот материјал, може би најпрв од сите. Да. Ги добивам сите текстуално, значи, материјалите ги илустрирам и тоа е тоа. Ја прв ги читам овие текстови, па после поди на лектура и на се. Да. Како и редот има некоја концепција како тоа се реализира. Еве, за самиот крај. Да. Каде го гледате стрипот кај на Суиднина? Што очекувате? Вашите лични очекувања, че лично за вас и вашата работа и тимот со кој што работите и воопшто стрипот на овие простори? Па сега некоја многу, во многу брзо некоја розјава и ни на небе предвидувал дека би се случило. Напредува ли како? Напредува, значи дефинитивно напредува. Ете, еден ние како стрип квадрат не гледаме повеќе на македонската нишка во стрипот, наши автори да промовираме и наши изданија да правиме, во кое што се нели вклучени автори, баш од Македонија. На наше големо задоволство, пред веќе може би 3 години помина, кога се отвори првата стрип книжарница во Македонија, што е исто така голем чекор во стрип браншата, стрип уметноста кај нас, кај што сите фанови, сите автори, сите почитувачи на стрипот има кај да отидат и да си купат стрип. Да. Значи стрип книжарата Бункер, кој што се наоѓа спроти Рамсор молот. Пред месец-два, мислам, може веќе 2 месеца, се појави уште еден издавач на стрипови во Македонија, да. Кој што не третира македонски авторски стрип, туку третира оди на проверени брендови италијански. Значи, сега го имаме и Загор на македонски, го имаме Дилан Док на македонски, и имаме еден нетолку познат јунак, исто на Бонели комикс, Магичен ветар, кој што е па нетолку нов, ама не е познат кај нас од 98 ликот во Италија. Кај нас е прв пат, значи, преведен на македонски, издавачот се вика М Комикс, сега би ги промовирал и нив, затоа што, веројатно, дечките заслужуваат и вредат да бидат спомнати како па, пионери во оваа работа. Така да работите, веројатно, ова, фатија добро темпо, тоа мене ми се допаѓа, Загор веќе трет број издадува за 2 месеца. Дилан Док може би 2 веќе до сега, јас ги взимаме, Дилан Док и Магичен ветар си ги купувам, као подршка на М Комикс. Магичен ветар ги имам српските изданија, ќе ги зијам сите македонски, чисто ете да имам и таа едиција на македонски, да. Зашто ми едноставно ми е мерак да на полица да ми се најде и тоа. Од печатарска смисла исто како изданијата на Стрип квадрат и тие на М Комикс за киоски изданија се врвни изданија. Значи многу подобри од киоски изданијата според мене во Србија, што да? Така да автори има се работи, ете и со странски брендови се носат тука, се има кај да се купат стрипови. Сега манјкаме малце секој што го кажам како нешто што доправо треба се разработи со квалитетен стрип фестивал. Значи, тоа е нешто што во сите наши бивши соседи го има како место за дружење на автори, размена на контакти, уточнување нови проекти, значи идеи, значи се раѓа чуда на тие такви конвенции, да речам. Кај нас уште нема, има фестивал во Велес, кој што го организира Стрип Центарот на Македонија. Мислам дека може многу подобро тоа се направи. Да. Ајде, hopefully, ќе биде подобро. Да се надеваме дека... Оди година подобро. Се повеќе да. Напредува, ќе да. Биде подобро. И осетно, вече, значи, се осекјат промениве. Да, се чувствува нормално. Може многу поспоро тоа што ние сме очекували и посакуваме, ама оди да. Напред. Сега да сме живи и здрави, ке дочекаме да, и порозе да. Одлично, одлично. Ви благодарам уште еднаш за присуството во нашата емисија, за одговорите кои што не ги дадовте. Еве уште нешто научивме, нели, сите заедно, за стрипот и за вас, и за издавачката куќа, како беше, Стрип квадрат. Да. Значи, фала уште еднаш на поканата. Чест ми е да, ете, да малце се позборува за стрипот, затоа што мислам дека... Дали кажавме каква ситуацијата тука, медиумите не покриваат, значи не се знае многу. Гости од оваа бранша по медиуми, по телевизија многу ретко се случува да има.
Така да, фала ви на одвоеното време ваше, на честа што ние нели давате на мене, на Темков и на сите стрип деци, одека што на пионери гледаме да направиме нешто. Да. Па се надевам дека нели со нови материјали, со нови муавети, со апдейт на овој муавет би биле пак гости во вашата. Да, секако се гледам и понатаму, нели вие сте тука сме, имате што да покажете, да. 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 И благодарам уште еднаш. Исто така им благодарам и на спонзорите во емисија, конфекција Матекс, конфекција Актуел и М Дизайн. Значи, благодарам и вам што не следите и почитувате. Сето ваше одвоено време до сега. Следете ни и понатаму, на истото место, во истото време, до тогаш се најдобро.